На 15-тиот ден од протестните маршеви во организација на Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, синоќа се приклучија и граѓаните на Македонски Брод. Повеќе стотици граѓани со развиорени македонски знамиња мирно протестираа низ улиците на Македонски Брод во знак на револт кон тиранската платформа, со што побараа отфрлање на истата од сите кои во моментов ја поддржуваат и повикаа на заедништво помеѓу сите граѓани. Македонија е мала држава по територија, но нашето достоинство е големо и може да се мери со големите земји. И токму затоа што сме мали, мора да го зачуваме нашето единство, нашата самостојност, за да можеме да опстанеме во ова бурно време, невреме. Како што секоја тревка се бори за опстанок, така и ние да го сочуваме своето. Јас јавно кажувам дека не сум од ниедна политичка партија, меѓутоа, штом се работи за Македонија и македонштината, бога ми, секој би мрднал со прст и се спротиставил на сето тоа. Јас вака викам, мора да се заштити јазикот во една држава и мора да се заштити идентитетот, затоа што народ без свој јазик и своја држава не е народ, макар тој да е во сопствената држава. Пред Центарот за култура во Македонски Брод и вечерва продолжува протестниот марш за заедничка Македонија со почеток од 18 часот.